prizori blokirane grčko-makedonske granice iz sredine 90-ih. Situacija neizdrživa, grčki embargo i onako krhko makedonsko gospodarstvo bacio je na koljena. 95. godina konečno pod pritisok na Amerikancite во Нью Йорк се подпишува времената спогодба, со која што грците се обврзуваат да престанат да не дават и да не уништуваат, блокадата да ја тргнат, да воспостават односи, а Македонија се обврза да го смени прво знамето и потоа се обврза да преговара околу името. For these two countries to work out their long-standing differences and look forward to relationships of permanent peace and commerce and accord with one another is an enormous step forward in our attempts to find a comprehensive peace in the Balkans. Prema sporazumu, Grčka se obvezala da neće, dok traju pregovori oko imena, priječiti učlanjivanje Makedonije u međunarodne organizacije pod privremenim imenom. Ta jedna nedelja što ostane do samitot, celata međunarodna zajednica na čelo sa Amerika, беше фокусирана на тоа да ја убедат Грција да влеземе под привременото име. Бивши Југословенска република Македонија, онака како што подпишала Грција и се обврзала со договорот со спогодбата од 1995 година, но тие тоа го одбија. И токму затоа е нашата тужба во Хаг. Неовисно од исхода тужбе на Меѓународном суду правде, кој не ќе биде познат најмање неколико година, влада у Скопљу жели наставак преговора с Грчком, која у рукаво има јак адут. Македонско членство у евроатлантским интеграцијама. Човек може да се согласува, да не се согласува, меѓутоа обидот на апликацијата во Хаг е да се одземе или да се релативизира таа предност, меѓу другото и во функција на реални преговори на, во однос на името. Бидејќи по Букурешт, грчката позиција е исклучително тврда. Караманлисова владајуча коалиција у парламенту тренуточно има само једног заступника више од опорбе. И најмањи корак унатраг у спору с Македонијом за Караманлиса значи сигуран пад. Влада премиера Груевског и прије назирања било каквог решења које ће изнедрити преговори двију страна, најављује референдум. Негов исход зна се, меѓутим, унапред. Време цури, само трећина етничких албанаца и далје пак подупире актуалну политику и стајалиште да се име земље не мјења по цијену неуласка у НАТО. Албанците во еден момент, тие се коректни, се кооперативни, меѓутоа во еден момент ќе престанат да бидат заложници, таоци на македонската политика, на јалови антички дебати и блокада, изолираност и сиромаштија. Во еден момент ќе речат, дечки, ово престае да биде интересантно за нас. И тоа е опасност која овие не ја согледуваат реално. Мислам со вина на ова власт. Ние се соочивме со дефокусирање на преговорите околу името. Значи веќе цело време и според резолуцијата на Советот за безбедност се тема на разговори е предмет на разговори името. И сега наеднаш, значи е дефокусиран. Не се разговара за името, се разговара за јазикот, за култура и други прашања. Уедињени народи помажу најме у преговорима исклучиво у спору око имена. Не постои мандат ни за што друго. Значи, кога ние би го читале стрикно тоа, Македонија би требала по мене да биде таа, да рече добро, еве, северна или горна и крај, решен е проблемот, затоа што документот тоа го кажува. Но, овде се влезе во приказната дека менувањето на името, тоа автоматски го менува националниот идентитет на македонската нација. Мислам, што за секој што разбира е бесмислено, затоа што тоа би значило дека ако некој не е во Обединети нации, ако нема држава, дека он нема национален идентитет. По татко сум по потекло од Грчка Македонија. И јас имам живи роднини таму. И еднаш го прашав Василакис, добро, објасните ми зошто јас, Никола Димитров, роден во Скопје, Република Македонија, не можам да бидам македонец, а мојот роднина, во кој во чиито вени тече иста крв, живее во Грција, може да биде македонец. И како тоа да го објасниме на нашиот народ? Но проблемот кој ние го поставувавме, или јас го поставувам јавно повеќе време, е каква е смислата на моето зачленување, влегување во тој евроатлантски клуб, ако јас не бидам јас. Ако мене ми се оспорува правото на самоидентификација, односно самопрепознавање. На тоа прашање ние се разбира немаме одговор.
во времето на СФРЈ сме биле Југословени, ама тоа не значило дека вие не сте Хрвата, ја не сум Македонец, Словенец, дека не е Словенец, Србинат и така натаму. Дека е тоа само државјанство. Значи, по државјанство, by nationality, ние можеме да бидеме и северно-македонци, а повторно да останеме етнички македонци. Македонска опозиција оптужува коалицијску десну владу премиера Николе Груевског да намерно провоцира Грчку и продублува конфликт тражењем античких корена македонаца. Испред зграде македонске владе, стални постав античких кипова. Продолжи со аеродромот, применувањето на аеродромот во Александар Велики. Прво треба што биде по Александар Македонски. Вие, предпоставам, слетавте на тој аеродром и видовте дали тој заслужи да го носи прво тоа име. Во бившата Југославија имаше еден закон за заштита на името на другарот Тита. Овде ние сме доведени у ситуација се заштитува името на Александар Велики, затоа што тој е еден обичен кјумес. Осим зрачне луке, име Александра Великог добила е и дионица аутоцесте, као и градски стадион у Скопју. Ја не сум љубител на теории на конспирации, меѓутоа ова изгледа многу глупава политика за да биде несвесна и случајна. Македонија практично, независно од користењето на ЕУ и НАТО вокабуларот, избра конфронтација која директно ја стави во изолација и второ, таа изолација не изгледа дека ќе биде лесно решена, бидејќи оваа политичка гарнитура е заглавена озбилно во тоа. Дека Филип II и Александар Велики не се личности што и припаѓаат само на Грција или само на Македонија. Тоа се делови од светската историја, затоа што тие таков белек оставиле во нивното живење и работење, што тие се дел од историјата на целиот свет и на целата цивилизација. И не случајно ги има нивните имиња на улици во многу градови. Например, во Рим има три улици со имиња, разни варианти на името на Александар Македонски. Александар Македонски, Александар Велики, Александар Трети и така натаму. Тоа е едно исто, но има три улици. Сега не гледам зошто тоа во Рим не е проблем. И не само во Рим, но Рим го земам како еден пример. А во Скопје е проблем. Од Македонија тргнала словенската писменост. Кирил и Методи се базични овде, Климент и Наум. И сега со опуштање на тој дел на нашата баштина, ние нив им ги подаваме на бугарите, кои одма ги земаат. Но тоа е една безмислена игра која што го кочи, ја кочи Македонија и која ме тера да размислувам. Нели е всушност тоа некој вид тројански конј на грците да најдат политички сили во Македонија кои што ќе ја истоштат државата во таа насока на конфронтација на антички грци со антички македонци, нешто што светот тешко да ќе го прифати и нешто што тие ќе имаат корист. Милионски Солон, град мотор развоја Северне Грчке, 316 години пре Христа основал е Касандрос, македонски крај. Солунском шетницом доминира велики војсковоѓа Александар, кој е у своје време покорио голем дел света. Ο Μέγας Αλέξανδρος είναι συνυφασμένος με την ιστορία της Θεσσαλονίκης. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το όνομα της Θεσσαλονίκης είναι το όνομα της αδελφής του μεγάλου Αλεξάνδρου και έτσι θα έλεγα ότι μόνο με αυτό το πράγμα μπορούμε να αντιληφθούμε τον ρόλο που παίζει ο Μέγας Αλέξανδρος για την πόλη της Θεσσαλονίκης και ουσιαστικά είναι και το σύμβολο. Ускоро би се и на главном Скопском тргу уз голему цркву требао градити грандиозан споменик Александру Великом, много веќи од Солунског. Премиерот кој ќе го прашаат зашто тоа го правите, он вика, па има 17 споменика, само еден од античко доба. Да, ама вие сите 16 се по 2,5 метра, ово е 30 и знаете дека тој ќе биде токму проблематичен.